Детонации и истрели од автоматско оружје ги разбудија жителите на Тетовското село Ларце. 38-годишен осуденик со рачни гранати и автоматска пушка ги нападнал полицајците кои дошле да го приведат. Екипа на МВР, по добиените сознанија дека лицето се крие во куќа во селото Ларце, тргнале да го приведат. Меѓутоа, кога тетовецот ги забележал, веднаш облекол панциран елек, пошто фрлил активирана рачна бомба директно кон специјалците. Потоа почнал да бега, но полицијата се обидела повторно да го фати и уапси. Во едната рака држал пиштол, во другата калашников, со кој на неколку наврати рафално стрелал кон полицијата. Обидот за бегство завршил на 200 метри од неговата куќа, кога тој повторно се обидел да фрли бомба кон полицајците, пошто тие возвратиле на огнот и смртно го застрелале. Од МВР соопштува дека станува збор за лице кое било барано со меѓународна и централна потерница за издржување на казна затвор во траење од 26 години и 10 месеци. Против него во периодот од 2000 до 2016 година биле поднесени 6 кривични пријави за сторени 16 тешки форми на кривични дела, меѓу кои убиство, убиство во обид, грабнување, противправно лишување од слобода, недозволено држање на оружје, како и тешки кражби, учество во тепачки и одземање на моторно возило. Полицијата се обидела во 4 наврати да го уапси ЈР, но во сите тие случаи тој пружил активен отпор со употреба на различни видови оружје кон полицијата. На местото на настанот бил извршен увид од јавен обвинител од Тетовското јавно обвинителство, лекар по судска медицина и полициски службеници.